Доверливи тендерски информации, државниот секретар во Министерството за информатичко општество Јахи Јахија ги наплати речиси 38.000 евра. Пред да биде доделен ипа проект вреден 1,2 милиони евра, Јахија и уште една колешка раководителка детално ги информирале за интересираните фирми кои потоа го добиле тендерот, велат од обвинителството. Осумничените како службени лица во периодот од јуни 2014 година до август 2015 од италијанско правно лице преку посредници, италијански државјанин советник во правното лице и англиски државјанин деловен партнер на англиското правно лице со подружница во Скопје, примиле подарок патување во странство во три наврати со вкупна вредност од 7.000 евра за да извршат службено дејствие што не смееле да го извршат. Дејствијата биле извршени во Италија, Холандија, Обединетото кралство, Романија и во други европски земји. ИПА проектот неофицијално е доделен за обука на државната администрација во период меѓу 2014 и 2016 година. Оваа истрага се прошири во меѓународни размери, го иницирала ОЛАФ, Европската служба за спречување на измама. Потоа го преземало обвинителството во Италија, кое побарало помош од истражните органи во земјава. Координирано спроведени се претреси на локации во Република Северна Македонија и во Република Италија, и тоа на 5 локации во Скопје и Куманово и на 8 локации во Република Италија. При тоа Министерството за внатрешни работи заплени во врска со ова кривично дело лаптоп компјутери, фиксни компјутери, таблети, парични средства, обемна документација, два пиштола. Извори од истрагата велат дека претресите биле вршени во фирмите ГС и производство и ГС и соработници. Според податоците од Централен регистар, во овие компании во раководните структури се заведени странски државјани. Инаку Јахија е кадар на ДУИ. Според информациите на обвинителството, тој веќе бил осудуван. Во 2005 година бил гонет за злоупотреба на избирачкото право и осуден на парична казна. Раководителката која земала мито од 2500 евра моментално не е во земјава.